Еве го и главниот арбитар на овој надпревар, тоа е Роб Хенеси од Република Ирска, ке му помагаат неговите сонародници Динан и Линч. Значи, тоа е во секој случај хендикеп, го немаме најдобриот стрелец во оваа селекција во оние два предгодни надпревари во квалификациите за светското првенство 2019-та, само да ја проследиме оваа акција, во ова сега таму проигра добра акција на Максимов и на Тодоровски. Тоа е тандемот од игра заедно еден период, ако добро се сеќа, Англија. И еве сега добра дијагонала, повторно е Максимов во офанзивна задача. Од Максимов со лева, добар удар, дали играше нека со оваа топка? Да. Да. Со левобите на Максимов, момчето кој што одигра 17 на превари за Шкендија, со еден гол и една асистенција, потоа... Добар потек сега, еве влез Абази, е тоа, оди сам Абази и место да продолжи да ја контролира оваа топка, се реши да падне. Е сега, пред Максимов, добра топка кон Абази, заостана малку, па сега Крстевски е со топката, проигрување со Тодоровски, убаво пропуштена и уште еден лош. Четири кочани. Тодоровски. Ова топка одлично Станковски, еве шанса, добра одбрана на Абелано. Еа првата сериозна прилика. И имаше Лука Станковски, еве го фудбалерот со број 10. Повратна топка. Идејата е добра, уште еден обид, сега гледате таму Крсте, собирова топка Деспотовски, центар шут на втората статија и сега гледате, несигурен таму Авел, голманот Авелано, а Бази остави да отиде ова топка, сепак во корнер, не се реши да казнува може би нешто плюс. Гледате, лоши, оди Крстевски повратно за Тодоровски, има ли удар, се мести на лева Тодоровски, да, одбиена топка и сега еден жесток дуел таму, храбро и... Авелано, мегутоа мислам дека е суден фаул за тоа што влезе жестоко во топка Максимов со голманот на Гибралтар. Таму и Крстевски, Станковски, еве шанса, повратна топка, Бази, добар удар од прва, онака фудбалски направено, мегутоа повторно некој фудбалер има пред нашиот најдобриот борч. Само еве го Максимов, повторно уфрлање таму, повредна топка за Тодоровски и нов корнер се изанив во 16-етникот Брито. И да видиме, Борч тука може да биде опасен и има корнер. Еве првата поопипљива шанса за Гибралтар. Борч. Еве го Абази, добра топка за Максимов, удар и сега ги има корнер. Презентација. Во јун ситуација. Еве го корнерот, обид на Златков таму, меѓутоа недоволно прецизно. Уште еднаш Златков, Лука Станковски беше таму. Со Максимов, добар влез на Максимов, еве шанса. Максимов оди натрча Станковски, еве шанса таму за Крстевски и Абази промашува. Неколку фудбалери дојде топката до Абази и еве новата пропуштена шанса, ова многу поздрела за Абази од оној негов Максимов. Сега Станковски, одеше топката кон Максимов, меѓутоа постигнато гол. На втора статија уште еднаш Абази, еве го. Еве го под 260 и некоја минута, убав погодок во својата трета шанса, а Бази погодува. Добро изведен корнер на новакот Николов и еве го, а Бази во 52-та минута, пона предходна негова шанса, Македонија го отвора резултатот. Убав погодок, добро изведен корнер, но сепак на крај успеа да слават. Уште еден добар пробив на Максимов, центар шут и тука добра интервенција на Авел. Нема овде опасност за Авелано. Третиот корнер за Гибралтар. Алчевски оди на оваа топка. Ја добре, ја боксуваше. Убав потек
Стойчевски център шут. Ева го Шемовски. Имаше добра шанса. Уште на во втората, третата минута од неговото влегување. 75-та минута. Ја бележим оваа шанса за... Видиме да го пребродим овој па за Шведска ќе размислуваме подосна. Оде се уште ќе влезе и Смит. Нешто подосна за тоа е шанса за Бази сега. Голема шанса за 2-0 и каква интервенција сега таму на Авелано. Чиста позиција за Бази да се зголеми. Гостинскиот со Стефалчевски оди на оваа топка. Уште една слична интервенција како на во предходниот. И е шансата што не... И да видиме, тука е крајот. Да. Толку остави, еко си 40 секунди, плюс судијата Рокенеси, означува крај. Над преворот победа на Македонија, реков по оние три порази во низа во групата, од кои два дома против Холандија и Грузија. Овој пат аутсайдерот Гибралтар е совладан со само 1-0, тешко би рекле, иако не изгледаше така, имавме под